Со цел да се подигне нивото на јавна чистота, екипите на Доброволното противпожарно друштво од Кочани во соработка со Општина Кочани и Комуналното јавно претпријатие Водовод рано за викендов спроведоа активности за миење на улиците во централното градско подрачје. Освен ова беше извршено и наводнување на одредени зелени површини. Заради специфичност на теренот, миењето беше извршено со мала цистерна. Исто така, во рамките на активностите за викендов беше извршена проверка на исправноста на хидрантите поставени во централното градско подрачје, пошто беше констатирано дека дел од нив се оштетени од несовесни граѓани. Поради тоа, од Водовод упатуваат апел за совесно и одговорно користење на урбаната опрема од страна на граѓаните. Како дел од програмата за одржување на јавна чистота, Комуналното јавно претпријатие Водовод во соработка со другите организации и институции секојдневно ќе врши миење на улиците во Кочани, како и на улиците во сите приградски населби по привремено утврдена динамика.